Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите, новата влада со ваша поддршка застана цврсто на евроатлантскиот пат. Се определивме за активен реформски процес и за современи добрососедски односи базирани на европските вредности. И денеска сакам да објавам, правиме уште еден сериозен исчекор во перспективите за граѓаните и Република Македонија. Владата синоќа на седница го прифати извештајот за извршените преговори за текстот на договорот за пријателство, добрососедство и соработка меѓу Република Македонија и Република Бугарија. Го прифати усогласениот текст на договорот и донесе одлука да го потпишам договорот за пријателство, добрососедство и соработка помеѓу Република Македонија и Република Бугарија. Овој договор е во согласност со националните интереси на Република Македонија. Овој голем чекор, како што впрочем и наведовме во договорот, одговара на интересите на народите на Македонија и Бугарија. Договорот е одраз на новиот дух на политики од генерација политичари на денешнината кои градат мостови, а не рушат, кои подаваат раце за да ги сплотат граѓаните, а не вратат грб за да ги делат. И јас како премиер и новата влада сме цврсто решени да водиме политики кои што решаваат проблеми, а не создаваат и не бегаат од проблемите. Овој договор за пријателство, добрососедство и соработка меѓу Република Македонија и Република Бугарија го согласивме затоа што и од другата страна имаме пријател и сосед со добра волја да затвориме прашање што непотребно одвлекува внимание и енергија наместо да ги насочува кон интересите на двете земји и нивните народи. Договорот ќе биде јавно објавен на веб страницата на владата на Република Македонија и ќе може секој заинтересиран да го прочита во целост. Договорот е основа за добрососедство и пријателство. Договорот ќе помогне за поврзување во патната и гасната инфраструктура меѓу двете држави. Ќе унапредиме размената на стоки, услуги и капитал. Трговската размена сега изнесува 500 до 600 милиони евра, зошто да не биде 1 милиарда евра? Дава силен импулс на изградба на коридорот 8, зашто на самитот во Трст Македонија доби грант од Европската унија од 70 милиони евра. Договорот овозможува царински олеснувања и гранични олеснувања. Ќе ја поттикнеме преку овој договор и ќе ја олесниме заедничката европска иднина на младите од двете држави, како и економската соработка меѓу бизнисмените, што заедно ќе придонесе кон економски развој на државата и поголема состојба и благосостојба на граѓаните. Исто така, застануваме заеднички против говор на омраза, национализам или какви било провокации и се образуваме дека заедно ќе ја спрачуваме недовербата и недобронамерната пропаганда доколку се појави внатре во државите. Минатото и историјата ги поставуваме како темел на едината. Почитувани граѓани, она што е значено за Република Македонија е дека Република Бугарија цврсто го поддржува приемот на Република Македонија во Европската унија и НАТО, без поставување услови, и земјата е подготвена да ни ги пренесе сите своји искуства од процесот на европските интеграции. Европската иднина и е потребна на Република Македонија, но европската иднина му е потребна и на регионот, што е исправен пред овој предизвик за заедничка евроатлантска перспектива. Европската унија во Трст препознава Република Македонија мотор на развој на регионалната соработка. И Република Македонија со потпишувањето на овој договор достоинствено одговара на надежите и очекувањата на Европа за еден зрел и конструктивен регион, подготвен да се носи со сите актуелни предизвици. Успехот за постигнатиот договор е заеднички и национален на сите граѓани, на сите партии и на сите влади,
бидејќи оваа влада го финализираше процесот, што е почнат од 2009 година, од кога се одржени 10 заеднички состаноци на комисиите меѓу Република Македонија и Република Бугарија. Имавме конструктивна дебата во парламентот, во која што споделивме заеднички добри работи и заеднички грижи, и затоа очекувам опозицијата да учествува и во заокружувањето на процесот и да даде на крајот поддршка на овој договор. Република Македонија се издигнува во пример за соработка во Југоисточна Европа. Ве повикувам сите да гледаме напред и заеднички да овозможиме напредок на Република Македонија и на сите нас како граѓани на една современа европска држава во каква што сакаме сите да живееме. Благодарам, повелете прашање.